засилуваат позитивните трендови на македонската економија. Државната статистика измери раст на бруто домашниот производ за 3,4% во вториот квартал годинава, во споредба со истиот период лани. Предводи градежништвото со раст од 7,3%, по што следуваат трговијата и сервисните дејности со раст од 6%. Преработувачката индустрија, која е еден од најважните индикатори, има раст од 4,3%, а рударството од 3,9. Позитивен податок има и кај трговската размена, со 9,1, односно 8%, извозот расте побргу од увозот, со што се намалува трговскиот дефицит. Според премиерот Христијан Мицковски, ова е доказ дека македонската економија оди напред и дека Македонија има меѓу најдобрите резултати во регионот. Денеска Државниот завод за статистика објави податок дека бруто домашниот производ во Македонија во вториот квартал е пораснат за 3,4%. И тоа значи дека во моментот се објавени од рамките на Евростат, тоа е европската статистика, податоци за растот на бруто домашниот производ во вториот квартал за 28 европски земји. Македонија го дели третото место со Хрватска. Пред нас се Ирска и Кипар. Сите останати земји во регионот, поширок и потесен, се позади Македонија. И ова е веќе четврти квартал кога имаме раст на бруто домашниот производ од повеќе од 3% заедно со оваа влада. Првиот квартал беше третиот од минатата година, кога имавме 3%, па четвртиот 3,2, па првиот од оваа година 3,2, сега е 3,4. Премиерот очекува до крајот на годината Македонија да има и квартал кога ќе ја пробие границата на 4%, со што уште еднаш ќе се демантирале конструкциите и лагите на опозицииските партии дека на економијата не ѝ одело добро.